Пријателски натпревар помеѓу екипата на ЖФК Љуботен и ЖФК Тиверија од Струмица. Како го оценувате вие како стручен штаб овој пријателски натпревар? Поздрав до домаќините, пред сѐ на добриот пречек и одличната игра. Натпревар како натпревар, прв е за нас пријателски, после припремите. Па, задоволен и од играта и од резултатот. Да. Дадовме шанса на сите млади играчи што ги носиме, што доправа има, некои играчи има од сега, од јануари 2008 за во прв тим. Добија и они шанса, така да задоволен сум од даденото од сите фудбалерки. Видовме во второто полувреме, значи, им дадовте можност на другите нови играчи да си го покажат себе си. Што очекувате од нив, значи, од и наредната, почетокот на сезоната? Да, како што кажав, дадовме шанса на тие помлади играчи кои ни се подолго време во костурот на екипата. Пред сѐ, ние сме многу млада екипа, со исклучоци на повозрасни два-три играчи, што е со голема поддршка на тие млади играчи, затоа и млада екипа и секој пат добиваат шанса младите играчи и никој пат не се разочарале. Така да очекувам многу, многу повеќе од нив, се залагаат, се трудат, секој се бори за своето место, веќе кај младите има по два-три играчи што чекаат на место за шанса, и секој ќе си ја добие шансата и да ја искористи. Фала ви што бевте дел од нашиот портал Тетовски спорт и очекуваме, значи, една добра сезона да биде и за вас и успеси во другите натпревари. Благодарам. Мислам оти оваа сезона ќе биде интересна и пошто има тука четири-пет екипи што се борат за висок пласман, ќе биде интересно за прв пат во женскиот фудбал во Македонија, па посакувам на сите среќа. Тргнуваме од нула сите со наши желби, амбиции и дај Боже што ќе биде. Кој ќе е поспретен, ќе каже времето. Фала ви многу и успеси. Благодарам.